Со мене во студиото, како што веројатно можевте да видите и во широкиот кадар, е Тона Карева, кој што е правен советник во Хелсиншкиот комитет, а јас ја замолив младата госпожица Карева да денеска да ја викнам да поразговараме за вчерашното соопштение на Хелсиншкиот комитет, а кое се однесува на еден случај кој што предизвика прилична, да кажем, прилично внимание во јавноста, имаше многу реакции така натаму, а се работи за велешанката Пале Иловска, која што во септември минатата година во една ситуација на, како да кажем, на една непријатна ситуација на насилство врзна од незиниот невечен сопруг, партнер и така натаму, таја извлекувајќи нож во кујната го убива со еден удар во градите и така натаму. Тој случај предизвика многу реакции, бидејќи Иловска беше, се разбира, апсена, беше во притвор до неодамна, потоа завчера обвинителството реши да покрене против неа кривична постапка, односно обвинение за нешто што се нарекува убиство на миг. Тоа претпоставам ова што порано се викаше во афект, во еден дел, а вие спорите дека се работи сепак за убиство во самоодбрана. Ајде малку, ако може, Тона, околу вашите ставови, околу целиот случај, па ќе подискутираме за некои аспекти на целата таа работа. Најпрво, добро утро. Благодарам на поканата. Хелсиншкиот комитет уште од самиот почеток, кога медиумите соопштија за овој случај, со самото тоа што станува збор за убиство кое што се случило во тек на противправен напад, односно со самото тоа што жртвата била долгогодишна жртва на односно обвинетата сега долгогодишна жртва била на семено насилство и на физичко и на психичко насилство, за кое што посведочија и се јавија и нејзини соседи, пријатели, роднини за да го потврдат самиот тој факт. Ние уште од почетокот го следевме случајот, побаравме информации од надлежните за тоа до каде е постапувањето и согласно нашето мислење и соопштението од вчера за по повод овој обвинителен акт кој што го обвинителен предлог кој што го пуштило обвинителството во Велес, нашето мислење е дека тука станува збор за институтот на нужна одбрана, со оглед на тоа што во истиот момент кога она го извршила убиството, одна всушност од себе сакала да отстрани истовремен противправен напад, што е и всушност главната суштина на нужната одбрана како институт во кривичното право. Затоа што оној што делото ќе го стори во нужна одбрана, односно сакајќи од себе да отфрли истовремен противправен напад, не се казнува кривично. Ние сме на мислење дека во овој конкретен случај се исполнети сите елементи на нужната одбрана за девојката да не одговара. Ајде малку пошироко само. Се работи за 23 годишна девојка, нејзиниот невечен сопруг, 40 годишен поранешен полицаец, кој што има и неколку дела од разноразни насилство, загрозување на безбедност и така натаму во својата кариера, бил за тоа и казнуван и така, и кој што сега разни сведоци по медиумите, а тоа се соседи, роднини и така натаму, велат дека е долга таа низа од настани на разноразни насилни однесувања и така натаму, дури кон сестрата на сега обвинетата Иловска, и дека се работело за насилник кој што има, да кажем, традиција во вакви однесувања. Тој бил пијан вечерта, ја нападнал во креветот, влечење до кујната, една ситуација на семено насилство прилично јасно опишана. Но девојкава Пале Иловска нема пријава до социјалните служби ниту до полицијата за претходни насилства. Како тоа се одразува во целиот случај правно? Нема, за жал нема, затоа што жртвите кај нас многу често не се осудуваат да пријават, особено имајќи го во предвид фактот да вонбрачниот партнер на девојката бил полицаец и сметам дека самата таа се плашела воопшто да пријави и воопшто да се стави во позиција да неговите колеги треба да постапуваат против него. Вакви случаи на непријавување на семено насилство се многу чести. Многу често жртвите од страв, од срам, од
многу други причини не пријавуваат или од причина што сметаат дека баш институциите нема да бидат тие што ќе им помогнат и нема да ги заштитат на соодветен начин, не пријавуваат и стануваат, нели, стануваат повторно жртви, односно се продолжуваат да бидат жртви на насилството кое што и до тогаш го трпеле. Самиот факт што она не пријавила не значи дека насилството не се случувало и не значи дека обвинителството во истражната постапка што е водело не можело да утврди дека во минатото имало историја на насилство, како што кажавме, како што и се спомнуваше низ медиумите и како што споменавме и како што пишува во самиото обвинение. Тона, не е ли ова всушност, бидејќи што е вашата забелешка? Вашата забелешка е дека обвинителството требало да констатира дека се работи за самоодбрана и да не покренува никаков предмет кривичен и така. Од друга страна, може ли да се каже дека обвинителството ова се што го разговараме всушност сака да се покаже во судот, за да судот евентуално на крајот донесе одлука да жената биде ослободена од обвинувањето? Знаете како, тоа е едно размислување, да, а второто размислување е дека на овој начин ние девојката, жртвата на семејно насилство, повторно ќе ја виктимизираме низ процесот на кривичната постапка. Ама сакам да кажем сега, се работи за одземен човечки живот, без разлика каков бил човекот и така натаму. Не го негира никој тоа, да. Ние слушаме главно од медиуми и така натаму. Конечно, и тоа семејно насилство може би треба да се докаже во суд дека се случувало за да може да дојде евентуално до ослободителна пресуда. Бидејќи вака ќе испадне дека невладини организации и медиуми прават судења околу кои зазимаме ставови кој каков бил и што се случувало, без да се обезбеди она што се вика juridicial процес, мислам, да се докаже во една правна постапка што всушност се случувало. Јас те разбирам сосема и јасно ми е како и граѓаните може да размислуваат на овој начин, но ние воопшто како невладина организација не навлегуваме во судската власт, односно нито им кажуваме на обвинителство како треба да се работат работата, ние можеме само да сугерираме и да кажуваме каде сметаме дека треба да има подобрување. Подобрување за сензибилизираноста на обвинителството во врска со случаите, не само во обвинителство, општо зборувам со обвинителството, во врска со случаите за семејно насилство и да ја разберат самата историја на семејно насилство во конкретниот случај ако зборуваме и како сето тоа довело до ова што се случило сега и фактот да и они самите кажуваат како се случила случката во конкретниот момент, односно како он ја влечел, како што кажувате, ја клоцал, ја тепал, па почнал да ја дави, да. Воопшто не станува за умисла нејзина, него да го лиши од живот. Станува збор за момент каде што она сакала според нас да го тргне од себе за да може самата себе да се спаси, затоа што имала страв за сопствениот живот, ако ги земеме предвид сите околности на конкретниот случај. Добро, Тона, но ова се треба да се докаже во суд, бидејќи конечно се случувало меѓу нив двајца, од кои што сега едниот е починат од актерите на ова. Предпоставам дека, не знам дали ќе следуваат реконструкции на сите тие работи, обвинителството веројатно и тоа го направило, за да може да се види дали тие искази на сега обвинетата се всушност точни, бидејќи тоа е нејзината верзија, таа верзија не може да се провери сега на друг начин. Сакам да кажам, може би е главната пулка од сето ова дека семејните насилства треба да се пријавуваат на време. Бидејќи кога нема историјатна тој вид на можност, па дури тогаш обвинителството и по службена должност да превзимаат постапки, а не само дали некој ќе се пожали така натаму. Може би ова добар случај во таа смисла да се контекстуализира. Ние секако ги мотивираме жртвите кои што нас не контактираат за совет, за мислење, да пријавуваат, затоа што нели на тој начин можеме да бараме од институциите да ги заштитат во конкретниот случај. Но не значи дека ако некоја жртва не пријавила, незиното непријавување поради било која причина, затоа што знаеме како нели во каде живееме, со што се можеби ќе се соочат самите жртви кога би пријавиле, не значи тоа дека треба да биде незина грешка и поради тоа да ја осудуваме на некој начин, односно да кажеме еве заради тоа и тоа ти нели зашто не си пријавила на време. Тоа не треба да ни биде оправдување за ово и за сите следни случаи. Има уште еден момент во целиот овој случај, тоа е дека сега обвинетата се наоѓа во домашен притвор. И вие сметате, предпоставам, дека не е јасно зошто, бидејќи делото ние знаеме дека притворите се
донесуваат како мерки за три можности: влијание врз сведоци, бегство и кажете менување на да може присуство да обезбеди судот на самата постапка. Што се распрашавте ли зошто се работи за домашен притвор? Имате ли за тоа сознание? Согласно сообщението на обвинителството, они имаат поднесено предлог да се продолжи мерката притвор, односно куќен притвор. Дали судот ќе ја продолжи, немаме се уште информација. Претпоставувам дека за обезбедување на обвинетата. Претпоставувам и јас, немам информација конкретно, но претпоставувам дека е за обезбедување на присуство, со оглед на тоа што сега нели ќе започне кривичната постапка со оглед на тоа да има и обвинителен предлог. Треба судот да ја цени конкретната состојба. Ние очекуваме општо за целиот случај судот да има сенс за состојбата на жртвата, за противправниот напад кој што и се случувал и за целокупната историја на насилство која што претходела на овој случај, како за целата постапка, односно за окончување или пресудување на работата, така и за куќниот притвор, дали е тој потребен или не е потребен. Вие, како Хелсиншки комитет, колку што знам, не успеавте да стапите во контакт со самата обвинета. Сега таа ќе биде можеби во куќен притвор и така. Ќе се обидете ли да ја контактирате, да се видите, бидејќи се подпишува и петиции за целиот случај, со барање на праведно судење и така натаму. Мислам, колку е важно воопшто, сега овој случај излегува од димензиите само на една локална заедница Велешката, па дури на една семејна драма која завршила трагично, без разлика што биле невенчани и така натаму. Бидејќи од ова треба сега и поуки да се изведат. Ќе биде ли важно да се видите со обвинетата и што друго можете да ја понудите на неа како помош? Имате можност за правна помош, за некаков тој вид на поддршка? Тоа што ние го знаеме секако дека она има адвокат по службена должност кој што ја застапува. Конкретно сплетна околности беа што не се видовме со неа, секако ќе се обидеме повторно да стапиме во контакт со неа. На страна од тоа ќе го следиме судењето преку мониторинг на сите рочишта кои што ќе се случуваат и секако дали било кој има потреба од правен совет или било што слободно може да не контактира на темите кои што работиме. Тона Харева, благодарам. Хелсиншки комитет ми се виде интересен случај, бидејќи се работи за нешто што многу ја преокупира јавноста, гледам и по социјалните мрежи, навистина крена прилична, да кажем, внимание подигна. Од друга страна се работи и за случаи преседани, бидејќи на крајот на откриштата така и се формираат некакви правни практики според кои за жал овие не е дека нема да се повторуваат случаи, предпоставам дека сте и вие свесни дека како што одат работите, но добро е да се откриваат овие теми, да се разоткриваат што повеќе за да се дигне свеста за пријавување на семејно наследство секогаш и секаде каде што го има. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. И баш како што кажавте, добро е да се разговара на овие теми за да се зголеми свеста кај граѓаните да пријавуваат, не само да пријавуваат, но и за целата состојба која што ја трпат самите жртви.